obično koga nešto gubimo, koga se zakanuva opasnost, togaš toani se pojavuva vo najubavata svetljina. Тогаш што ги покажува сите убави работи, сите вредности и ни ги евоцира, ни нарива сите спомени поврзани со толку со тоа што заканува дека ќе ги изгубиме. Сега сме на прагот да го загубиме ГТЦ. Но токму во моментот кога се појави таа закана, се појави и како да извира од длабочината на нашите души, на нашите срца, огромната љубов за ГТЦ. И желбата да го спасиме ГТЦ по секоја цена. Токму затоа, и јас сум вечерва тука, јас сум Донка Барджиева Трајковска и го сакам ГТЦ. Дозволете ми накратко да ви кажам, да ви се исповедам зошто го сакам ГТЦ. Затоа не чини. Го сакам ГТЦ затоа што не е претенциозен. Го сакам ГТЦ затоа што не е помпезен. Го сакам ГТЦ затоа што не е еклектичен. Го сакам ГТЦ затоа што не е нашминкан со ефтина шминка која после првиот дожд се разлева по неговото лице. Го сакам ГТЦ затоа што не е претенциозен, не е агресивен, затоа што нема во себе историски наративи. Го сакам ГТЦ затоа што е чист, добронамерен, отворен, затоа што е граден со љубов и со добри намери. Затоа што љубовта на архитектот Житко Поповски е целосно вградена во ГТЦ. Затоа ја го чувствуваме наш, затоа го сакаме и затоа го браниме. Но како да го одбраниме ГТЦ од ова власт која што е целосно отуѓена од граѓаните? Власт која што не извира од граѓаните? Што мислите, дали власта не слуша сега? Не, не слуша, но не е ни битно, затоа што тоа не е наша власт. Да е наша власт, немаше да дозволи да се собираме во толков број и да го браниме ГТЦ. Да е наша власт, ќе го чуеше гласот на граѓаните и ќе имаше малку повеќе љубов за нас и за ГТЦ. Ете затоа, наши, драги мои сограѓани, го сакам ГТЦ. Затоа што ГТЦ е отворен, затоа што ГТЦ е огледало на лошите намери на оваа власт која што сака да го затвори. Сака да го затвори, да го скрие, да ни ги украде. За секогаш да ги загубиме спомените и меморијата на ова место во кое што е вградена толку љубов. Што да направиме за да го спасиме ГТЦ? Бидејќи долги години работам во областта на заштитата на културното наследство, предпоставувам дека се очекува од мене да понудам некакво решение. Но секако оно решение кое што ќе се обидам сега да го понудам, нема да се однесува на упатување на молби до власта, до градоначалникот Коце Трајановски. Напротив, можеме да го спасиме ГТЦ само доколку го интернационализираме проблемот со кој ние овде се студираме и за кој нашата влада нема слух. Сакам да предложам доколку и организаторите на оваа активност на ГТЦ се согласа да од овој собир, во кој што се собрани толку многу луѓе и во изминатата година толку многу љубов доби овој објект, да изработиме една декларација во која што доминантен ќе биде текстот на професорот Хаджи Митревски со мали измени, затоа што е најдобриот текст до сега напишан за ГТЦ. И токму таа декларација да испратиме во сите меѓународни институции до
Интернационалниот комитет за споменици и места при УНЕСКО, ИКОМОС, до сите национални комитети на ИКОМОС од поранешните држави на Југославија, на поранешната СФРЈ, и да побараме подршка од сите останати земји кои што ги знаат вредностите на ГТЦ и ќе ни помогнат конечно да го одбраниме од ова крајно осуѓена власт. Го сакам ГТЦ и мислам дека ќе го спасиме доколку сме обединети, доколку истраеме во нашата работа.